Благодарам, господине Џафери, почитувана заменик министер. Ќе се обидам да опфатам други теми надвор од тоа што го збореа колегите, но да дискутираме за оваа тема. Прво, собранието кога носи закони и одлуки треба да носи закони и одлуки кои што имаат општ правен карактер, кои што се однесуваат општо на сите граѓани. Се друго е спротивно на Уставот на Република Македонија. Кога би функционирал Уставниот суд на Република Македонија, само поради таа причина, заради тоа што оваа одлука нема да има општ карактер, туку ќе биде насечена за поотделни категории на граѓани врз база на територија на живење, а не врз база на критериуми и калкулации со критериуми, тогаш оваа одлука треба да падне. Зошто го велам тоа? Оваа одлука, господинот Џафери е подолго време пратеник во собранието, туку и господинот Джевата Деми, Горан Мисовски и така натаму. Оваа одлука може да се донесе со критериуми во кои што ќе се каже дека владата ќе одлучи после објавен конкурс на кој што ќе имаат право да аплицираат сите општини во Република Македонија, а критериумите ќе бидат тие. Пример, број на население, територија на општината, загаденост, концентрација на население, концентрација на возила и така натаму. И во една транспарентна постапка во која што сите општини ќе можат да аплицираат врз база на објективни критериуми, може да се одлучи кои ќе бидат тие општини. Прашањето е кои се критериумите за вие вака да си пишете. Пример, лаички е пишано ова, мораме лаички да ви одговориме. На оние малку мерни станици кои што функционираат во Република Македонија, например во Велес не функционира мерна станица. Од каде вие заменик министер знаете дека Велес не е загаден? Кога секој ден граѓаните објавуваат слики таму од загадување од една-две фабрики во градот. Од каде вие како влада знаете дека Велес не е загаден и дека Кичево е позагадено од Велес во ситуација кога во Кичево со години не работи ТЕЦ Осломај? Кој е критериумот? Како знаете дека Велес е помалку загаден? Не е така. Не е така. Но од оние малце мерни станици кои што ги гледаме и работат се уште, гледаме дека Струмица и Куманово во последните 2 месеци се најзагадени. Кај е критериумот тука? Зошто граѓаните од Струмица и од Куманово немаат право да ги добијат овие инвертори, а во последните 2 месеци се тие најзагадени градови? Еве тука е колешката од Куманово. Ќе ја прашам дали ќе гласа за ваква одлука, во која што најзагадениот град во Македонија последните 2 месеци Куманово нема да добие ништо. Колегите од Струмица, од СДСМ не ги гледам, веројатно се малце поискусни во политиката, па излегува од сала за да не ги прозиваме. Мојот колега од Велес не го гледам во сала и него ќе го прозивам. Дали ќе гласа за оваа одлука, која што е прво неуставна, второ ги става граѓаните на Велес, Струмица, Куманово, Кавадарци во подредена позиција. Јас немам проблем другите граѓани да добијат, но тоа треба да биде по критериуми. Треба да видиме дали стварно Кичево е позагаден од Велес. Дај да видиме. И дај да видиме како е тоа позагадено кога ТЕЦ Осломај не работи, а во Велес секој ден се објавуваат снимки и слики од загадување од една-две фабрики. Затоа е празна салата, господине Џафери, во редот овој пред нас, кај што седат колегите од СДСМ, заради тоа што треба да се произнесат. Треба да се произнесат. Посебно овие кои што доаѓаме од поголемите градови, а не сме опфатени како граѓани во овој дел. Ова е класична нееднаквост на граѓаните. Покрај тоа, што ќе решат инверторите? Ајде и тоа да видим. Дали инверторите ќе го отстранат загадувањето? Не. Зошто? Заради тоа што фактите говорат друго. Фактите говорат дека загадувањето во Скопје е од други причини. Загадувањето во Битола е од други причини. Вие кога ќе ги пуштате децата дома, има колеги од Скопје присутни во салата, кога ќе ги пуштате децата навечер да одат на тренинг за фудбал или за ракомет или да учат англиски јазик и компјутери, ќе им дадете црево од дома со инверторот и ќе одат они така. Кога ќе играат во некој балон или во некоја спортска сала, на инвертор ќе дишат. Значи ова не е, како да ви кажам, ова е како да отидете на доктор и докторот да не ви ги лечи причините на изворот на болеста, туку да ви ги лечи последиците. И нема да ги излечи. Заради тоа што на овој начин не се лечат. Што е, кога ќе доаѓате на работа во Министерство за финансии, господин заменик министер, со црево, со инвертор, од дома ќе идете, па ќе се влечеме со црева низ Македонија. Тоа ќе го реши проблемот.
Зошто во овие 3 години не изградивте една ветерница, као тие 20-30 што ги изгради претходната влада во Валандово? Една ветерница да изградевте, еден цел комплекс кој што е направен од тие ветерници заменуваат една поголема хидроцентрала во Република Македонија. Една да направи. Со овие пари 10 милиони, 10 можете да направите. 1 милион е од прилика инвестицијата за една ветерница. Со 10 милиони евра 10 ќе направите. И ќе беше чиста еколошка енергија и ќе се отвореше можност за се намали искористувањето, например, на јагленокопот во Битола. Со изградба на ветерници во Свети Николе или во Валандово помагаме на Битола. И создаваме трајна вредност. Господјата Малахова, се извинувам. Господјата Морачанин веројатно може и подобро да ви објасни тука и се чудам зошто Дом воопшто не реагира за една ваква сулуда еколошка тема и зошто 3 години молчи Дом за тоа што нема никакви инвестиции во трајните обновливи извори на енергија. Или дали беше мерка воведувањето на старите автобуси во ЈСП повторно во сообраќај. Ги гледаме што прават по Скопје. Ќе ставиме на секој стар автобус од ЈСП, пошто 3 години не купивте ниту еден, ќе ставиме инвертор горе од онаму од кај што чадат и ќе го решиме проблемот, ве мола. Ве мола. Конечно, читав програмата на СДСМ, ја прелистувам да видам колку проценти од нешто што сте ветили е реализирано. 0. Сте ветиле пренамена на ТЕЦ Неготино да биде централа на газ. Докај сте, господјо Морачанин, со пренамената на ТЕЦ Неготино? Сте ветили изградба на ХЕЦ Чебрени Галиште. Има некој од Прилеп присутен, господјот Хари излезе. Од Кавадарци, господинот Панчо Минов излезе, и него ќе го прашав за Кавадарци, што мисли. Има некој друг од Прилеп присутен тука? Нема. Излезени се сите. Докај сте со ХЕЦ Чебрени Галиште? Природен газ достапен за цела Македонија. Докај сте? Во Велес пред една година општината формираше Велес газ предпријатие, плата даваше на директорот, една година, пред 2 недели на седница на Совет, ја укина фирмата, пошто виде дека ветувањето на својата партија и влада е лага. Сега нема ни фирма, Велес газ. Сами ја формира, сами ја угасија, умеѓу време само плата зимаше директорот. Сте ветиле чистење на загаденото земјиште од тешки метали во Велес. Господин Морачанин, докаде е овој проект? Еве вие како застапник на зелената политика во оваа влада. Докаде е чистењето со тешки метали во Велес? Има на едно место бар со една мотика копнато нешто да се направи? Не. Колегите од Велес се излезени поради тоа што видува дека ќе дискутираме и нема одговори на овие прашања. Ветивте депонија и фабрика за цврст отпад во Велес. Докаде е тоа? Никаде. Све што сте ветиле за екологија, ништо не сте исполнили. И сега предлагате одлука која што прво не ги решава проблемите. Второ, еве јас не спомнав, но да оставам отворено дека ќе се користи за изборен подкуп. Трето, трошите пари кои што не можете да ги потрошите за капитални инвестиции, кои што треба да значат развој на државата во иднина. Четврто, не инвестирате во обновливи енергии за создавање на електрична енергија или било какви други продукти. Инвестирате во потрошувачи на електрична енергија, која што ја произведуваме од јаглен. Со ова, практично, индиректно, стимулирате загадување на Битола. Заради тоа што ќе се зголеми употребата на електрична енергија и ќе се зголеми загадувањето на Битола. So simple, како да ви објасни. Ое, си седеле тројца, 5 души на маса и рекле, абе, немаме пари од буџет се останати, дај нешто, ваму да фрлиме, таму да фрлиме, избори, да рейтингот паѓа, ово, она, на некој му текнало, или некој веќе има обезбедено набавка со инвертори, веројатно и фирмата ја знаете што ќе го добија, па си вика, удри бригу на веселе. Ем нешто ќе поделиме по луѓево, ем некоја струмичка фирма ќе го добие тендерот и ќе дели инвертор клими во Македонија. Тоа е. На крај на криштата. Немате критериуми. Собранието, господине Џафери, не смее да донесе ваква одлука. Собранието може да донесе одлука која што ќе биде еднаква за сите граѓани, а во одлуката да пишеме кои ќе бидат критериумите по кои што ќе се делат, дали по општини, дали по граѓани.
И кога сме, само да завршам мислата, кога сме тоа, сме носеле закон за задолжување на Република Македонија за водоводи, канализации, патишта и така натак. Но имало критериуми за општините која колку и зошто. Затоа ве молам, треба да прифатите посебно пратениците од Велес, Струмица, Кавадарци, Куманово, Гостивар, господине Џафери. И вие, не знам како ќе гласате за оваа одлука. Ви благодарам.